На 10 километри од историскиот Прохор Пчински во меморијалниот центар Пелинце, Македонија одбележа 71 годишнината од одржувањето на првото заседание на АСНОМ. Во весела атмосфера, присутните граѓани можеа да се почестат со скара и пијалоци, а голем дел од нив го искористија празникот за да си направат фамилијарен излет во комплексот Пелинце. Кај посетителите, речиси не можеа да се забележат македонски национални обележија. Велат дека за нив Илинден е голем државен, но и православен празник. Илинден, некои викат еден, некои викат два, некои викат три, за мене тоа е па бесконечност. Да земеме една статистика, нема село каде што нема храм. Ако нема храм, барем има еден крст посветен токму на пророкот Свети Илија. Има значење пошто е празник и вреди да се дојде да се послуша председател тој на парламент говори едно друго и пак е да смо присутни. Најголем празник на македонците овдека и треба да го славиме секој пат, да не го заставаме и така. Доста народ се собира, ефикасно е, супер. И треба да го продолжиме оваа традиција, да не ја оставаме, да ја заборавиме. До овој празник смо добиле слободу, држава, се од овдека постои. Демократија. Од тој е почнало да се ствара, да се развива и култура и писменост и школство и здравство и се во едноставно државност од овдека е настанало. Српската православна црква, рече си една деценија, не дозволува македонска делегација на 2 август да положи цвеќа во Прохор Пчински. Повозрастните граѓани кои имале можност да го чествуваат големиот национален празник во манастирот, сметаат дека 2 Илинден треба да се одбележува токму таму. Ми е жал. Лично моје мислење сакам да кажам во врска со овој празник, уште како дете со моите браќа и сестри имаме идено таму уште од вечерта седено и така. Ми е жал. Мислам дека требаше таму да биде цело, ама ето, политика едно друго. Тоа е тоа. Добро и тука што. Едно време и таму идеме ние. Јас сум како постар воден, али сега више не може да, мислам така дојде ситуацијата. Не во еден ден може да се среди тоа. Нали, пак да си бидеме заедно, там и да го средиме. Пред споменикот на АСНОМ во Пелинце, цветја положија председателот на Собранијето Трајко Велјановски, лидерот на опозицијата Зоран Заев, како и голем број представници на политички партии, локални самоуправи и здруженија на граѓани.